Лицата кои се најдоа на списокот како спорни гласачи почнаа со процедурата да бидат евидентирани на предстојните избори. Државната изборна комисија засега нема прецизна бројка колку мина се пријавиле лично или електронски во службите на комисијата. Првичните податоци се најавуваат за утре. Списокот содржи 39502 имиња на лица кои по административните и теренските проверки на тимовите на изборната комисија се означени како спорни и имаат обврска до 19 август да приложат документација до службите на Државната изборна комисија. Во спротивно, тие ќе бидат избришани од избирачкиот список. На листата се најдоа лица од јавниот и политичкиот живот, како преседателот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов, поранешниот подпреседател на СДСМ Гордан Георгиев, сестрата на заменик подпреседателката на СДСМ Шекеринска, активистката Мирјана Најчевска, новинарите Ерел Ризалов, неговиот син Коле Чашуле, Ивона Талеска и други. Георгиев писмено ни одговори дека тој веќе бил проверен од теренските тимови на Државната изборна комисија уште по објавата на првиот список со спорни гласачи. Тие теренски тимови заклучија дека постојам. За понатаму ќе видиме, вели поранешниот подпреседател на социјалдемократите во пораката. Главниот и одговорен уредник на Алфа телевизија Коле Чашуле вели изненаден што неговото име се нашло на списокот. По 20 години новинарство, што на еден начин ме прави јавна личност, и тоа што го носам името на дедо ми кој е писател, се најдов себе си како фантомски гласач кој не постои, вели Чашуле, додавајќи дека најверојатно ќе се пријави во изборната комисија. Трајанов изјава за Канал 5 вели дека тоа што неговото име се најде на списокот така наречени фантоми е административна грешка поради тоа што на истата адреса се водат повеќе станови, и тој веќе е почнал процедурата за исправка. За разлика од него, Најчевска вознемирено реагираше на информацијата. На Фейсбук напиша дека нема намера да оди и да докажува дека не е фантомски гласач. Тимовите на изборната комисија ќе проверуваат околу 40.000 записи од како тврдењата на опозицијата за постоење на повеќе од 300.000 фантомски гласачи кои наводно биле користени за изборни измами, се покажаа како неосновани.